Есенската акција за пошумување во рамки на годинашната кампања Ден на дрвото ќе се изведе в среда. Таква одлука донесе владата, при што овој ден ќе биде неработен за сите граѓани, со цел да се обезбеди поголема масовност во засадувањето на садниците. Досега кампањата се реализира 7 години поред со пролетни и есенски акции, а целта е во државата да се обнови шумскиот фонд за да се обезбеди заштита од природни катастрофи. Во есенската акција ќе се пошумуваат површини во населените места, како и покрај патиштата и во околината на населбите, зашто веќе се обезбедени садници за пошумување на површина од околу 300 км квадратни. И оваа година граѓанската акција за пошумување Ден на дрвото се реализира во партнерство со владата на Република Македонија, односно Министерството за земјоделство, шумарство, водостопанство, Јавното предпријатие Македонски шуми и локалните самоуправи. Рекламната кампања за акцијата веќе започна, за што е изготвен и соодветен видео спот. Според информациите од владата, одработувањето на изгубените работни часови, предпријатијата и институциите ќе го реализираат в сабота на 13 декември.